Добре, дојде да живој. Со какви предизвици ќе се соочи и што се ќе треба да направи новиот председател на СДСМ Димитар Ковачевски за партијата да остане на власт или пак да победи на следните избори, кога и да се одржат? Според новинарот Љубиша Николовски, Ковачевски пред себе ќе има тешка задача да го обедини членството и да ги врати во партиското гнездо оние членови кои се незадоволни од политиките на владеачката гарнитура во партијата, а потоа како се поизвесен мандатар да ја состави и новата влада. Ако Ковачевски е компромисно решение на Бранко Црвенковски и на Заев, тоа ќе му уште потешка задача да ги помири овие ставови, не луѓе, ставови кои што се диаметрално спротивни. Последната изјава на Црвенковски беше диаметрално спротивна во однос на политиките на Бугарија, но и критики кон корупцијата во власта и владењето на правото. Во меѓувреме пак постои предизвик на мандата кој што треба да составува нова влада, каде што исто така имаме една хетерогена структура на власт. Според политичкиот аналитичар Владимир Божиновски, покрај предизвикот за реструктурирање на раководството на СДСМ, Ковачевски ќе се соочи со сериозен предизвик да го задржи владиното мнозинство, особено поради тешкиот период кој следи поради неуспехот во евроинтегративниот процес и справувањето со економско-енергетската криза. Тука мислам пред се на енергетско-економската криза, која што станува се посериозна и посериозна, на неуспехот да се направи помак во однос на евроинтегративниот процес, а во однос на оние ветувања во кои што изминати веќе 4 години, веќе на секој месец-два се најавуваат некакви датуми, очигледно дека нема ништо од тоа. И се разбира во однос на одржување на кохезијата на јонака многу хетерогенато владено мнозинство, каде што особено со влезот нели на алтернатива во владата, ќе има и многу незадоволни субјекти кои што се дел од тоа мнозинство. Ковачевски вчера и официјално ја презеде председателската позиција во СДСМ, а оставката од премиерската функција Заев се очекува да ја поднесе следната недела.